Македонија има Национален комитет за спречување на насилен екстремизам, тероризам и во целина за сите овие случувања за кои што денеска зборуваме, значи, во кои што партиципираат 22 институции. Значи, овој комитет во основа ги анализира состојбите, но ги координира и насочува активностите на сите овие институции, посебно на оние кои што се нај, да речеме, компетентни за справување со сите состојби, вклучително и со странско влијание. Значи, генерално службите за безбедност, разузнавање, контраразузнавање, МВР, но и военото разузнавање и пошироко, значи, ги следат сите состојби, вклучително и странско мешање. Така да не е да нема систем кој што е добро поставен, функционира. Околу тоа, за да бидам пократок, дали има странско мешање, како што тоа го нагласува повеќе пати опозицијата, мислам дека апсолутно немаме никакво руско мешање во политиката на Република, еве, Северна Македонија. Значи, тоа е класична манипулација или обид за дискредитација и повеќе за, да речеме, повеќе за блокирање на европскиот пат на Македонија.